Браво, Петър, браво! Поминаа 20 години и да ви кажам дека јас многу добро се сеќавам на првото распеано рибарче кое се одржа 1998 година. Но тогаш бев од таа страна, од страната на публиката и тоа добро знам дека бев таму негде 10-ти ред десно, значи моје десно, и уживав додека гледав како рибарчето климче на сцена ги лови песничките на првите рибарчиња. Во оваа прилика на нашиот јубилеј неизбежно е да се подсетиме на дел од моментите кои ги одбележаа годините наназад, а тоа најдобро ќе го направиме преку мала ретроспектива која ја подготвивме за вас и во име на тоа, ве молам поздравете го водителот на првото рибарче од 98 година, рибарчето Климче. Аплауз за Сашко Георгиевски! Повели, Саше! Добре ни дојде, Саше, како е да се биде сега на сцената, на ова иста сцена, на истото фестивалче, но после 20 години? Па мора да ти признам дека возбудата е голема, значи скоро иста. Да. Како да беше вчера, мора да признам. Ние не изгледаме може би така. Меѓутоа, јас ќе те запрашам тебе, сигурно ти беше во публиката, кога толку добро се сеќаваш какво беше моето сценарио, сите тие први 7-8 години кога вистински се посветував и правев се и давав се од себе за рибарчето да блесне во вистински сјај. Точно, одлично беше, јас веќе кажав, значи многу добро се сеќавам на првото рибарче таму во публиката, од десната страна и гледав како со јадицата ги извлекуваш на сцена песничките и тоа ми остави супер впечаток. Многу мина ќе се збунат, меѓутоа така беше тогаш. Убаво чувство. Добро е тоа што енергијата е се уште тука, добро е тоа што младиот дух расте, уживаме во насмевките на децата, во нивниот ентузијазам, во нивните амбиции, во сето она што го прават. За сега, после 20 години, а се надевам, ќе ги има уште толку, распеано рибарче да твори и да живе. Се надевам и јас, Саше. А што следува сега? Еве малку ќе те оставам тебе во водителската улога да им најавиш на нашите, на нашата публика. Ти благодарам. Ова, значи, не сум го правил долго време. Така да, ми треба поддршка. Марина кажа, добро би било со едно ретро, да се подсетиме и видео, на делот учесниците, што настапија на распеано рибарче во изминативе години, започнувајќи од далечната 1998 година. Некој од нив се тука, ќе ги повикаме потоа и на сцена, меѓутоа се со внимание да проследиме она што го направивме како едно ретро и едно видео. Аплауз и уживајте. Ве молам за аплауз. Има уште многу, меѓутоа мислам дека е доволно. Навистина убави времиња, убави спомени, убави дружења. Реков, тие се веќе возрасни луѓе, интелектуалци. Повеќето од нив се занимаваат со нешто сосема друго, меѓутоа ги има и таквите што се занимаваат и со музика. Значи сите овие деца што ги гледаме на сценава за скоро или да речам после 20 години може да очекуваме вакви убави имиња и вистински изградени личности. Уште еден аплауз. А сега ќе морам да ги повикам тука на сцената. Прво, домакините на фестивалот, кои што будно работевме изминатите 20 години, повторно ќе кажам, од 1998 година,
И секогаш се позади сцена или бекстейдж, модерно кажано, луѓе кои што знаат да дошепнуваат, да ни сугерираат, па некогаш да ни искараат, од кои што сме учеле многу, ќе учиме и ќе учат. Ги повикувам и чест и задоволство ми е на сцената да дојдат. Методија Бараковски. Милчо Јовановски. Задолжени за кореографијата. Мери Димзовска. Бети Здравеска. Димче Китрозовски. Јовица Карелиевски. Секогаш верни кон музиката и за музиката. За сцената, убавината, светлото, Зоран Левески. И моите наследници, после 7-8 години моје водење од 1998 па натака, Марија Новак, Анета Јовановска, Митко Серафиновски и се разбира Марина. Сите сме тука. Како се чувствувате? Трема, возбуда. Интересно е да се биде овдека на оваа сцена. Ние секогаш од таа страна или во позадината, во бекстейджот, како што рече ти. И се надевам дека години натаму ќе ни трае Рибарчево и дека ние ќе бидеме вечно млади, заедно со децата. И со оние кои ги поддржува нивните родители. Да ги поздравиме и нив, сите овие генерации кои што помина и оние што допрва ќе следат. Благодарност до сите овие луѓе кои што се тука околу мене. Кажете ми колку е лесно или тешко да се работи со деца, иако вашата професија, на двете ви се обраќам, е педагог. Меѓутоа, да се направи една убава кореографија, да се смисли, да се осмисли сето тоа, 20 години, не се малку. Кога се работи нешто со љубов, искрена љубов, и со вакви прекрасни деца, ништо не е тешко. Мери, дополнување. Дополнување. Кога ги гледав минатогодишните рибарчиња, бев многу воодушевена, а и сега за ова годишнина сум многу возбудена заедно со дечињата кои се многу среќни. И вечно сте млади, мора да го признам и тоа. Јас ќе те ословам како Чичко Менде, бидејќи со Чичко Менде пораснав. Чичко Менде, тебе не ти е тешко да работиш со деца, тоа го знаеме. Твојот млад дух треба да ни биде и нас како поттик за да работиме со децата, за да обстојуваме понатака, затоа што вистина децата се најголемо богатство. Па што да кажам, убаво е со млади да се работи, убаво е да се едуцират, да му се помогни во животот, а спомените нивни што ги имат, да ги вратат некојаш во едно добар ден или едно кафе, да те почестат инструменталисти и некој, е доволно во животот. Прекрасни се децата, прекрасни се. Ти благодарам. Музиката колку се разликува пред 20 години и сега? Музиката се разликува во продукцијата, во аранжманите, меѓутоа секогаш се трудиме да го задржиме на детското. Нормално, пејачите секогаш не се исти дечиња. Ние сме повозрасни и некој од нив и пораснаја веќе, како што кажавте, меѓутоа песмата мора да остани детска. Темите се тие. Дали имаме, Димче, тренд во музиката сега оваа година? Молим, не... Дали имаме тренд во музиката оваа година? Па ги пратиме трендовите, нормално. Ево, видовме и различни стилови. Мора да сме во тренд со времето. Секогаш се обидуваме посвежи и посвежни песни да имаат, па то се осети во ретроспективава дека со градација продукцијата е веќе на некое друго ниво. Тој сакав да кажа. Колешке, алијас Кловнот Веселко, така? Морам да признам вака јавно, Сашко, дека беше многу тешко после Сашко Рибарчето да се појави некој водител на сцена. Голем аплауз за Сашко, бидејќи беше најоригиналниот водител досега. Благодарам. Така, искрено и од срце ќе кажам, јас 2 години го водев Рибарчето, меѓутоа со мојот имиџ како тетка Анета Кловнета. Велјувам сите. Аплауз и за другите мои колеги кои што не се присутни, тука ги спомнавме Марија Новак, Митко Серафимовски. Е, сега ќе сакам да ги повикам и оние кои што
непочестија со нивно присуство, а веќе реков се сега возрасни. А ко се тука, аплауза, Филип Бараковски, Симона Поповска, Антонио Ристески, Мимоза Здравеска Дуковска, Татјана Здравеска Перовска, Весна Еленческа, Јасна Александра Стојановски, Исидора Јанева, Маја Карајлиева, Ања Карајлиевска, Јована Стефановска, Димитар Бакрачески, Теодора Настоска, Ева Китрозовска, давајте друг список, Маја Булеска, друг список имаме? Имаме сигурно, голем, голем аплауз. Да ги погледнам вака, убавици, господини, луѓе кои што оставиле белег нова сцена на Распејано Рибарче, и можам слободно да кажам дека Распејано Рибарче е бренд. Значи, охридски бренд кој што на вистина не е малку да се обстојува 20 години. Ке дозволите 2-3 прашања, не до сите, меѓутоа до некој. Пред колку години настави? Пред 19. 19 години. Само да ни се представиш, затоа што луѓето не те препознаваат. Да, јас сум Антонио Ристески, само Тони. Токму го имав мојот прв настав тука пред 19 години и бев заедно на сцената токму со Сашко. Благодарност до организаторите на овој фестивал, кои ми го дадоа тоа право да бидам дел и кои го даваат се уште на сите овие деца. Да го поздравиме Тони, затоа што се уште се занимава со музика и мора да направиме една реклама. Твојот бенд е... Само Тони и две жени. Само Тони и две жени. Тука имаме повеќе жени. Како си, Татјана? Браво, добро вечер на сите. Добра, супер. Сега возбудена многу. Со две презимиња. Со две презимиња сега. Беше далеку тоа, пред 20 години. За прв пат овде како го настапив, после имаше уште неколку песнички, па пота имаше некои тинеџерски. Љубовта кон микрофонот покасно ја донес вака пред камера, со, мислам ја покажав повторно во водителските води и стално си останува, тоа си тече во крвта. Браво и за Татјана! Мило ми е да продолжите така. Јована, ти се занимаваш со убавина. Така е, да, јас настапував пред 12 години. Предпоставував дека ќе бидам славна пејачка, али ништо од тоа. Сега сум во убавината, имам салон и се грижам за вакви убави жени кои што се вечерва тука. Не случајно ние што се занимаваме со убавината сме направиле допирни точки, бидејќи оваа сцена е навистина една голема убавина. Уште еден аплауз. Е, сега, почитувани, мораме да споменеме една личност што... Слободно можам да кажам, ве молам само за тишина и мало внимание. Е идејниот творец на Распејано Рибарче. Многу ми е тешко ова што го зборувам, меѓутоа ќе соберам храброст, грлото ми се стега, затоа што таткото на Распејано Рибарче не е меѓу нас. Тоа беше, е и ќе биде Коле Петкокески. Ти благодариме, Коле. Во твој спомен ќе го негуваме Распејано Рибарче. Ти си сигурно тука со нас. И во негова чест направивме за Коле специјална песна која што би сакал вистина од срце, онака како што сакаше Коле да го прави тоа. Насмеано, професионално, секогаш онака како што доликува на вистински човек. Да ја подржиме оваа песна која што ја создадоја авторите и која што навистина направија со љубов. Благодарам. Ве молам аплауз. Слушајте го текстот и се ќе ви биде јасно. Драги деца, и ние бевме како вас, за сцена бевме на цел вас, танцувавме, лудувавме се забаву.
детски, срца малечки. Айде, подръжка, ме мала! Ме се забавувахме и много-много се радувахме. Чичко Коле, ти благодариме, ова песна за тебе я пееме. Спомени, драги, за тебе чуваме, во детски срца малечки. Чичко Коле, ти благодариме. Навистина, Коле, ти благодариме. Секогаш ќе те паметиме, Рибаршето е тука да те споменуваме. А сега уште кратко, на самата завршница имаме уште неколку изненадувања, ве молам стрпете се, пред да го предадам микрофонот на Марина, го повикувам представникот на фестивалскиот совет, заедно со тортата. Јас ја повикувам тортата на сцена. 20 години да спеано, Рибарче, 20 години, 20 родендени. Да бидат уште три пати по толку. Да се живи и здрави и во име на децата. Благодарност до сладкарницата Мис. Сите ќе лизнеме по малце од тордата и ќе наздравиме и ќе се заблагодариме што бевте вечерва со нас. Јас посакувам уште многу долго да траеме и уште многу јубилеи на Распеано Рибарче. Ви благодарам и се надевам се гледаме следната година. Довидување!